Се собравме тука за да го изразиме нашиот протест заради бруталното апсење во присуство на семејството на нашиот колега за текст напишан пред 5 години. Се испостави дека неговото пишување било сосема професионално. Тој е уапсен и задржан во притвор за да го открие изворот на информациите. Според Уставот, изворот на информациите е гарантирано право за сите кои пишуваат во медиумите. Неговиот притвор е неоправдан. Дојдовме тука за да побараме да биде ослободен Томислав Кежовски. Дојдовме тука да протестираме заради бруталноста и силата која постојано се демонстрираат врз припадниците на медиумите. Дојдовме тука да кажеме не и доста е за силата и за непочитувањето на нашата работа. Дојдовме тука и да побараме конечно одговори за прашања кои што сѐ уште не се одговорени, за трагичната смрт на нашиот колега Никола Младенов. За тоа институциите молчат, а за текст напишан пред 5 години апсат со специјалци како да се најголеми злосторници. Нема правда, нема мир! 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 Колеги, во тек е потпишување на петиција што ќе ја доставиме до судот, до истражната судијка која го досуди притворот за нашиот колега и нема да се откажеме од протестирање за нешто што е наша работа и за убивање на зборот за кое сме сведоци постојано. Нема правда, нема мир.